Изминатата 2013 година беше исклучително тешка за тетовци на економски план. На крајот од декември воопшто не беа оптимисти за годината која следеше. Сега ситуацијата речиси воопшто да не е променета. Најголемиот проблем останува невработеноста на младите. Еве што очекуваат тетовци од новата влада. Ништо, ништо. Како што беше, уште полошо. Што се гледа, што немат планови тие. Само се карат меѓу себе, а ништо не прават. Не очекувам ништо. Затоа не гледам перспектива тука. Ете и младите сите бегаат од тука. Нема ништо. Сиромаштија голема. Невработеност. Гледате, сите млади седат по кафулиња тука. Нема ништо тука. Како се живи, се знае како. Без работа, луѓе се гледаш како економска криза е више до врв. Да се очекува да нешто да се поправи, нешто да биде што подобро. Тоа очекувам од новата влада. Се платите се ниски, цените растат, дериватите растат, економијата е, работничката класа е експлоатирана, слабо се плаќа. Јас за мене не чекам ништо, зашто нема ништо во Македонија. И пари, ништо нема. Планираш да одиш во странство некаде? Планирам, ама ќе гледам. Секој према на свој начин ќе живее, да ти кажам. Тој што има, тој што нема, нема. Веројатно ќе биде подобро. Проекти за самовработување со кредитирање и субвенционирано вработување е она што нуди Агенцијата за вработување во Тетово. И покрај тоа, според агенцијата ЕСА, процентот на невработеноста во Тетово е на високо ниво. Градот сѐ уште се вбројува во првите три по бројот на невработени.